прво, јас сам Неда, како второ, овој пат за чудо немам ништо да кажам како второ. И у овој видео ќе ви покажу лайфхакови поврзани с кармини, односно како било кој кармин што го имате да го претворите у мат кармин, како да симнете мат кармин, затоа што тоа е тежок и болен процес. Бога ми мислам дека овој што го ја имам дека ќе ви лепша. И трето, односно пилинг на уста, така да можеме да почнеме. И прв лайфхак кој го имам е како било кој кармин да го претворите у мат кармин. Еве, потребен е еден обичен кармин кој сега ќе го ставам. Второ, ќе биде потребно било какво парче од овие бришачи, односно овие чудовакви. И не е потребно огромно парче, значи доволно да ги покрие вакво уста. И трето што ќе ви е потребно е мала четкичка или прст и пудра прах или било камена пудра, било што. Така, значи што ја ќе направам сега е доколку имате двослоен и трослоен, оделите ги обавезно, што не е потребен само еден слой. Ставам на уста и с овој четку ќе земам од овој камено пудра прах, како сака да кажете го, ставам на четку и ќе пројду под тој дел, мислам сега ќе видите како би тоа требало да изгледа. Тоа би било тој за овој, односно с овој ќе ga отстраните ако се виле повише кармин, од што било потребно, исто така можете да го направите мат, што значи дека сви кармини кои ги имате овој не мора да имате мат реплику, затоа што за многу кратко време може да ги претворите овој кармин у мат. И еве се сме назад и можеме да почнеме с втор лайфхак кој ја имам, а тоа е како да симнете мат кармин од уста. Односно, они су добри, не се мачкав, не се лепив, ама затоа може да биде многу тешко за симнување. И како можете да видите, ева стави појак мат кармин, за да може повеќе да се види. Наместо да пробувате с воду, пошто пробала сум не пали било што, земете лабело и ставите го на уста. И после тој ќе земете марамецу за бришање шминку и с марамецу за бришање шминку можете многу лако да го симнете. Сега да ваѓам наред на лайфхак број 3, а тоа е пилинг на уста, кој ја го праву, мислам не е препоручливо да се прави толку многу често, ама нема да шкоди. И пака тоа е доколку имате мат кармин кој многу ги суши уста, посебно по дугачко носење. И овој првиот чекор, односно вториот лайфхак што ви го покажа, не помага. У тој случај можете да направите пилинг на уста, а тој се користи после овој што го сега направи. И нема може би го покажу, него ќе ви кажу само за што се збори, а тоа е доколку не можете да го симнете или уста се многу испуцани, земете влажну четку за зуби и пројдете по уста и после тој ставите лабело и добро, после тој уста су малку иритирани, ама ставите лабело, симнете го целу мртву кожу од уста и целу боја од мат кармин, така да лабелото ги хитрира уста. Така да тоа било се за овој видео, видиме се следеќия, чао!